Значи, во секој случај не се работи за четирите клипчиња што ги направи опозицијата. Во секој случај. Значи, во секој случај не се работи за големата спекулација и манипулација на големата фабрика од СДСМ и нивната заедничка коалиција или сојузот иницииран од претходниот сојуз, нели е тоа социјалдемократски сојуз кој што иницира нов сојуз, па овие сојузи имаат многу подсојузи веројатно и како што имавте можност самите да забележите, значи некои од нивните коалициони партнери во сојузот се заблагодаруваат на вредните иницијативи и производства на постпродукцијата во клубот на СДСМ. Значи, тие се се, само не се политичка партија. Тоа го потврди само она што јас цело време го тврдев. Значи, се работи за луѓе на кои што не им е битна еднината на Битола, нито на Република Македонија. Се работи за луѓе шпекуланти, кои што со вадење од контекст на изјави дадени на други медиуми, значи, потполна злоупотреба и на авторските права, потполна злоупотреба на сето што значи фер и коректност, дури и кога не е кампања. Замислете што ќе прават тие во кампања, а замислете с краја да е што би правеле сите оние шпекуланти, манипуланти, кои што не ги почитуваат законите кога би биле на власт.